Уште едно интервју посветено на ковид состојбата, особено во Битола и во овој регион. Она што е важно и досега сме окажувале, меѓутоа повеќе сме се занимавале со бројките на дневната статистика за бројот на заболени, на оздравени, на починати, но во овој интервју ќе посветиме малку и повеќе внимание на она што е важна придобивка за Битола во цел овој изминат период, тоа е лабораторијата каде што Центарот за јавно здравје ги врши анализите за SARS-CoV-2. Доктор Крстева, на почеток на ова интервју, редно е да видиме каква ни е состојбата во Битола, особено нели имавме некое намалување на бројките. Последниот извештај на институтот вели дека има некое зголемување на позитивните случаи. Па за Битола може да се каже дека состојбата со COVID-19 е стабилна, значи бројките се вижат на некое исто рамниште, се под 10, што за нас дневните варијации не се толку многу важни, колку неделните варијации, тоа е нешто што вака ни дава за право да сметаме дека состојбата е стабилна. Дневно, кажав се, околу 5 до 10 случаи нови, активни во моментот во Битола се околу 141 случај, од досега откриени 3234. Сето тоа, значи, упатува на тоа дека во секој случај нема лабавување на мерките и воопшто не треба да се чувствуваме и да се однесуваме покомотно, затоа што гледаме дека околните градови во Македонија веќе од ова недела почнуваат малце благо да се зголемуваат овие бројки, што не значи дека следната недела тоа може да дојде во Битола. И бројот на починати е намален и на државно ниво, и во Битола веќе немаме случаи како што тоа беше во ноември и во декември, меѓутоа имаме драстично зголемување на бројот на оздравени пациенти. Таа бројка сега е поголема од новите случаи. Да, тоа е нешто што се случува сега во текот на месец јануари. Значи, мерките сепак ги дадоја сите оние позитивни резултати што и се очекуваја. Бројот на хоспитализирани лица во болницата во Битола од некаде 100 на дневно ниво во месеците ноември и декември, сега се некаде околу 20 до 25. И бројот на починати е драстично намален. Во овие изминати 3 недели имавме по еден само починат неделно, што навистина се бројки што ни дават за право малку да ги почувствуваме сите тие бенефити од сите тие одрекување и жртвување во изминатите месеци. Се одрековме од празнувањата, мерките пред празниците беа донесени, ваквата состојба сега се должи на рестрикциите што беа донесени пред новогодишните празници. Искуствата покажува дека тоа е резултат од сите тие рестрикции. Од една страна препорачани се, меѓутоа од друга страна и почитувањето и на некој начин совесното однесување на граѓаните дека ги почитуваја мерките и дека барем во голема мерка сето тоа функционираше како што треба. Овде во Центарот за јавно здравје, нели од неодамна започнавте да работите и брзи тестови? Се уште ги правите PCR тестовите, нели во лабораторијата која што, како што кажав на почетокот на ова интервју, е единствена надвор од Македонија. Во просек дневно, колку се прават PCR тестови, брзи тестови и серолошките? Значи, во... Каде што се испитува, да, нели присуството на антитела. На антитела на COVID? Во микробиолошката лабораторија во Центарот за јавно здравје, значи се испитуваат сите три тестови, вида на тестови за диагностика на COVID-19, како што рековте, PCR, брзите антигенски тестови, се во последно време серолошките тестови, се повеќе барани тестови, затоа што навистина луѓето сакат да проверат дали биле или не биле во контакт со вирусот, дали прележале, дали имаат антитела за и дали се сигурни за понатаму и колку време се тоа ќе трае. Бројот на барањата за тестирање се доста намалени овие неколку недели, што значи дека дневно правиме некаде од 50 до 70 PCR тестирања и тоа се бројка која комплетно ги задоволува моменталните потреби. Значи нема гужви, нема на некој начин откажувања, ги задоволуваме потребите на граѓаните. Значи, ако се дневно 50 до 70, неделно имаме околу 350 до 400 PCR тестирања.
Меѓутоа е доста намалена потребата и барањето за брзите антигенски тестови, нели те имат многу поограничено значење. Иако во почетокот кога почнавме да работиме имавме по 15-20 дневно, ние сега таа бројка е 3 до 5 тестирања за антигенски тестови. Кажав дека серолошките сега се повеќе барат тест. Со оглед на тоа што нели во пресред на очекувањето на стартот на вакцинацијата и кај нас, барем дел од здравствените власти или познавачите на приликите била дека вакцината ќе ја примат оние кои го немаат превежано вирусот, да. А за да откријат дека го немаат превежано, треба да направат нели серолошки тест. Од тука и тоа очекување дека ќе се зголеми интересот за овие тестови. Да, нема да биде тестирањето обавезно. Значи, секој што треба да се вакцинира или ќе биде во планот за вакцинирање, не е задолжително да направи серолошки тест. Меѓутоа, луѓето тоа сакат за своја потреба, ето и за своја информација да знаат. Оние што имаат прележано, не ни мора да прават вакво тестирање, меѓутоа тие што не прележали или имал биле во контакт со позитивни лица, сака да се проверат и дека тестовите кои што ние ги работиме се сепак тестови кои се високо специфични, автоматизирани тестови кои се квантитативни, значи освен посебните класи на антитела кои ги докажуваме и квантитативно со бројка се изразува така да секој може да ги интерпретира резултатите од овие тестови. Рековме дека на надвор од Скопје, единствено само во Битола, тука во Центарот за јавно здравје имате таа лабораторија кои ги анализираат PCR тестовите, доколку не, ја немахме лабораторијата, имавме ли ситуација, пример да го земем Прилеп, како регион каде што имаше енормно голем број и на починати и на ново заразени, тие таму немаат лабораторија, тестовите ги праќаат како и сите останати во Институтот за јавно здравје. Која беше предноста на ова, предпоставам дека во од аспект на време трајањето на чекањето на резултатот. Да, тоа беше придобивката, да речем, со отварањето на лабораторијата и воведувањето на PCR тестовите и после 8 месеци нашата лабораторија е единствена државна лабораторија надвор од Скопје која функционира. Предноста е огромна. За жал, кога нешто го имаш и не го цениш, меѓутоа, навистина е прилика да истакнеме колку беше важно во сите овие изминати месеци, што брисевите се земаја во Битола и веќе по пладнето за некаде 10, најкасно 24 часа, во оние моменти кога имавме голем број на тестирања, ги имавме резултатите. Веднаш беа нели известувани, епидемиолошката служба веднаш ги правеше анкетите, консултации, изолации на контактите, значи сето тоа се добиваше на време, така да сигурно дел од тоа што Битола во цел овој период имаше помали бројки на заразени, покрај, морам да истакнам на некој начин и совесноста и дисциплината на граѓаните, дека лабораторијата си ја одигра својата улога и навистина беше оправдано се тоа на што се инвестираше, од, морам да кажам, и Обштина Битола и Кромберг и Шуберт, таа е прва опрема и тој апарат што ни го дадоа. Меѓутоа, нели почнавме ние скромно со некои 50 тестови дневно, со некој капацитет, меѓутоа тоа веќе сфативме за месец-два дека е многу малку, така да во овој изминат период ние ја надоградивме со нова опрема лабораторијата, така да сега имаме уште два нови, значи три нови апарати во лабораторијата, во првиот дел за екстракција, два апарати во делот за амплификација, во тек сме на набавка на трет, со што не само што ќе го зголемиме капацитетот на работа, туку сакаме да постигнеме да сите резултати може да ги добиваат пациенти за некаде 6 до 8 сати, што е стварно во време исто така многу потребно. Ако ја немахме лабораторијата, пациентите ќе се соочат со нај психолошки проблем, часовите на чекање на тоа дали е позитивен или негативен, што па зависи дали ќе оди на работа, дали останати треба да се изолираат. Тоа е од едната страна. Од другата страна, епидемиолозите нели ги прават тие епидемиолошки анкети, кои се контактите и како се. Во случај да немавме се до тоа, ќе се одолжеше и може би ситуацијата ќе беше многу покритична. Од тој аспект предпоставам дека е важноста на постојањето на оваа лабораторија. Апсолутно, да. Се знаеше дека посебно во оние критични месеци кога бројките беа навистина многу големи, се чекаше за резултат може би 5 до 7 дена во најлош случај, иначе беа некаде 3-4 дена.
Меѓутоа, сето тој беше онај период, може би, не за тие што веќе беа тестирани, затоа што тие секако подпишуваја изјава дека нели нема да излегуваат и нема да одат на работа, нема да контактираат со други луѓе. Меѓутоа, нивните контакти слободно ширеа и ја ширеа инфекцијата. Тоа беше онај клучен момент што ние со лабораторијата успеавме уште на почеток да го соприме и така да ја држиме таа бројка во Битола на вистина под некое ниво од кој другите градови. Ќе задржиме какви се епидемиолошките прогнози за наредниот период. Рековме дека институтот вчера кажа дека има зголемување на нови случаи, а сега и е поголем стравот може заради британскиот сој кој веќе е детектиран кај нас во Македонија. Да, стравувањата, секако од влегувањето на овие нови сојеви, чие присуство е веќе докажано во Битола, е оправдано. Во Македонија, во Битола до сега го немаме британски сој. Во Битола немаме потврда дека имаме било кој случај, меѓутоа, на некој начин би било и реално да се очекува дека може би поминал или ке влези. Проблемот со овие нови сојеви што се многу полесно преносливи, што значи дека за кратко време можат многу поголем број на лица да се заразат од вирусот и тоа е она што, иако бројките се релативно ниски и стабилни, дека здравствените власти не предлагаат сушност, нели, повлекување на тие рестриктивни мерки. Понатаму се насила сите рестриктивни мерки кога имавме и наделја да случаи дневно. Тоа е она што овој период треба да го издржиме, додека да дојде вакцината, може бето и да се стопли времето, дека тие повисоки температури, излегувањето на надвор, дека сето тоа малку на некој начин ќе донеси до крај на ова епидемија. Докторка, се благодарам за интервјуто и сега имам друга прилика. Благодарам вас.